Новогодишни декорации го разубавија централното градско подрачје на Крива Паланка. Традиционално во пресред на новогодишните и божичните празници, локалната самуправа во соработка со јавното предпријатие Комуналец се погрижија за украсувањето на општината. Празничниот амбиент се почувствува и во центарот на Крива Паланка. Традиционално, главниот крак од централната улица Свети Јоаке Мосоговски е разубавена со новогодишни светлечки декорации поставени на канделабрите, а на новиот плоштад пред општинската зграда е поставено декоративно новогодишно дрво кое ги примамува минувачите. Па за украсување на градот задолжена општина Крива Паланка, еве и оваа година заедно со Комуналец, општина Крива Паланка се обидува да го разубави градот за новогодишните празници. Мислам дека успеаме во тоа да ставиме една, да внесеме една празнична атмосфера, новогодишна атмосфера. А секој ден се украсува градот и мислам дека е убаво и оден се додаваат нови елементи во градот. По седми пат, локалната самоуправа на Крива Паланка во пресред на новогодишните и божичните празници распишува конкурс за најубаво украсен деловен објект, односно дуќан, и најубаво украсен дом, односно двор или балкон, за кои ќе следуваат награди. Градоначалникот Алексовски со апел до кривопаланчани да ги разубават своите домови и работни места, придонесувајќи за празничниот амбиент, при тоа конкурирајќи за награда. Еве, јас ќе апелирам до сите граѓани на Крива Паланка да се украсат и собствените домови, да ги украсат деловните објекти кои ги имаат, за да имаме, зашто на вистина со украсување на куќите, на становите, на деловните објекти, ни се разубавува градот, ни се украсува градот. И оваа година Општина Крива Паланка, како и минатите години, ќе додели награда за најубаво украсен дом и за најубаво украсен деловен објект, така да еве ги повикувам сите да се вклучат во оваа акција, во да се вклучат во овој надпревар, да имат што поубаво украсени домови, односно деловни објекти, а општината тоа ќе го награди на свој начин. Изведувач на новогодишното украсување е локалната самоуправа во соработка со јавното предпријатие Комуналец.